Завршени се дел од планираните работи за изградба на плоштадот во село Зрновци. Деновиве се поставуваат терацо плочките и дел од просторот или бината која ќе се користи за организирање јавни манифестации, како и за секојдневно одморање на граѓаните на Зрновци. Се работи на поставување на терацо плочките, а понатаму следува, значи, поставување на урбаната опрема, изградба на фонтаната, меѓутоа исто така и асфалтирање на пропратните улици кои што излегуваат на самиот плоштад. Јас очекувам дека за некаде околу месец дена целосно работите ќе бидат завршени и плоштадот ќе можеме, значи, да го користиме за намената која е одредена. Плоштадот ќе користи секојдневно за среќавање на луѓето, меѓутоа исто така, значи, главната цел ќе му биде за посебни намени, а тоа се разни манифестации, културни манифестации, избори, трибини и така натаму. Плоштадот се гради на улица Генерал Апостолски. Планирано е изградба на фонтана со постамент за статуа. Ќе биде добро осветлен со лед светилки и карактеристични детали, челични држачи за велосипеди, клупи за седење, челични преградни столбови, канти за отпадоци, жардињери за цвеќе. Техничката документација ја изготви проектантската куќа Астрекс од Скопје. Изведувач на градежните активности е фирмата Стоименов. Проектот чини 5 милиони и 400 илјади денари.